Промоција и популаризација на богато културно-историско наследство на Република Македонија од различни периоди е целта на едукативни тури низ Македонија во рамки на кампањата Дестинација Македонија, што ги организира Центарот за научни истражувања ХАЕМУС од Скопје. Првата едукативна тура е за отоманското наследство на Скопје, која ќе се одржи на 14 октомври. Следат на палатите на Старо Скопје на 21 октомври и постапките на древните Римјани, закажана на 28 октомври. Како што наведуваат од ХАЕМУС, сите тури се осмислени со цел учесниците да поминат низ искуство, знаење, интеракција и секако многу забава, додека го запознаваат културното наследство на Република Македонија. Турите кои ги организираме се необични и ретко може да се најдат на пазарот, бидејќи се создадени на тој начин додека трае прошетката да бидат во активна интеракција со учесниците. Посетителите се едуцираат, но и споделуваат знаење и информации за локациите кои се посетуваат, покрај кои поминуваат дневно, а сепак многу малку значат за нивното пошироко антрополошко значење, изјави Василка Димитровска, директор на ХАЕМУС. Настаните се организираат под мотото на УНЕСКО за отворени едукативни ресурси, а во рамки на Европската година на културно наследство. Дел од турите се поддржани со логистика од град Скопје, а за сите учесници се обезбедени обемни печатени водичи во издание на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија.